Октетот Прилеп утре вечер од 20 часот во изложбениот салон на Центарот за култура Марко Цепенков ќе одржи целовечерен летен концерт и пред љубителите на убавата староградска песна ќе се претстави со дел од богатиот репертоар на староградска музика од својата избрана програма. Посетителите ќе можат да уживаат во изведбите на Свири, свири виолино, Дај ми љубов трено, Се посврши Сербес Донка, Овој живот мој, Багремот спомени ми буди и други убави староградски песни со чија изведба членовите на Октетот ги чуваат од заборав. Од Октетот, присетувајќи се на почетоците, велат дека кога почнувале во градот немало состав кој ја негувал староградската песна и затоа набрзо станале препознатливи во своите настапи. Создавајќи и пеејќи староградски песни ја негуваат традицијата, а воедно им ја пренесуваат љубовта кон староградската песна на помладите генерации. Октетот Прилеп 24 години ја одржува традицијата за староградска песна, работејќи под закрилата на Центарот за култура Марко Цепенков и го претставува градот Прилеп на бројни фестивали. Октетот Прилеп има издадено три албуми со 40-ина композиции.